Газди од над 40 на приватни компании им вршеле притисок на вработените да не се приклучуваат во синдикални организации или ако веќе се членови да излезат, обвинува КСОМ. Во некои фирми ги принудувале на нотар да потпишат изјава дека доброволно се откажуваат, а тие што не сакале, заработиле отказ. Од Конфедерацијата на синдикални организации бараат итна средба и помош од владата, а ако не се вразумат газдите, ќе протестираат пред фирмите. На следниот состан на социјално-економскиот совет ќе побараме помош и од премиерот, бидејќи одредени работодавачи гледате како настапуваат. Не им чинат работниците, биле неспособни, биле непродуктивни, само тие, дури владата уште што не е, што се вика не е седната, кажува дека не им чини. Они најверојатно сакаат како што беше во минатото хаос, известуваме да се вразумат. Доколку не тогаш јавно со име и презиме ќе ги кажеме кои се тие компании и ќе протестираме пред нив. Една од причините за спречување синдикално здружување, според КСОМ, е да не се подпишуваат колективните договори, со кои ќе се бара зголемување на платите во приватниот сектор, согласно порастот на трошоците за живот и просечната плата. Исто така ќе се спречи праксата, со години работниците да работат со договор на дело, без да имаат никакви права, или да добиваат К15 од само 100 денари. Вака, вели Ристоски, се урива имиджот на државата и за неколку години може да останеме без кадар. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.